Коронавирусот ги попречи плановите на младите парови да застанат пред матичар. Во Гостиварско драстично е намален бројот на новите бракови. Според податоците од Државниот завод за статистика, во април, мај и јуни во Гостивар се склучиле само 38, во Врапчиште 21, а во Маврово ростуше ниту еден нов брак. Споредено со лани истиот период има 3 до 4 пати помалку ново формирани брачни заедници. Второто тримесечје од годинава беше и најпогодено од пандемијата, со карантини, полициски час и други ограничувања. Во надеж за подобри времиња, идните младенци ги одложија свадбите, како исклучувањето на граѓанскиот брак. Од златарите и бутиците за свечена облека во Гостивар велат дека не паметат толку лоша сезона каква што е оваа. Нашава фирма е од 91-ва. Значи, ваква криза не сме имале. Имаше и криза во... што имаше војна во Косово и овдека што имаше. Ваква криза не сме имале. Вака, ако одит, ќе се затвори ова фирма. Зашто не можеме да стигнаме ниту киријата да ви ја плакеме. Тоа е врзано, свадба, ако има све, цел градот работите. Ние немаме индустрија овдека, немаме фабрики. Сме врзани за пешалбарите или гурбетчи, што викаме ние. Чим нема гурбетчи, нема пари овдека. Немаме ние гурбетчи, немаме овдека фабрики што работаат 1000 или 500 работника. Работам 26 година ми ова, ова дејно што е работам, така да ова е, не може да се споредува со ни една година. Најтешката година во мојот работен однос што работам. Значи, без свадби, овој период што беше 7-8 месец, значи, ни една свадба не беше, знаеме каква е ситуацијата, беше пандемијата, ја направи своето, така да ништо од оваа година. Дај Боже, идната година да биде подобра, иначе вака како што стои работиве, и не се надеваме дека ќе биде подобро. Сезоната катастрофа, како е сегде, у свет, така и кај нас. Ми очекуваме подобра иднина да дојде, ама од државата ништо. Годинава тотално издружена ситуацијата. Ама како ќе биде, не знаем. Не се купува злато? Не. Забраната за организирање на свадби, крштевки и други прослави во угостителски објекти се уште трае. Угостителите и музичарите побараа надлежните да направат промена на протоколот и да дозволат организирање на такви настани, но тоа досега не е прифатено. Младите парови кои што не сакаат да чекаат повеќе за брак се регистрираат во матичната служба, а прославуваат скромно, со најтесното семејство на заеднички ручек. Според анализите на Државниот завод за статистика во Македонија, бројот на склучените бракови во второто тримесечје од годинава е намален за 66,5% во споредба со истиот период лани.